Значи, по однос на мерењето, јас би сакала да споделам со вас и со јавноста дека мониторингот е активност која што согласно закон, стандарди и светски практики го врши операторот, односно тој што го генерира заправо загадувањето. Во никој случај тоа не смее да биде облигација на институциите. Во тој случај би било дека мерењата треба да се вршат со буџетски пари, односно на товар на граѓаните. Јас само би сакала да повикам, ево, да се верува на резултатите од лабораториските резултати покажуваат и инспекциските надзори кои што се вршат на терен, нели. Ние сакаме соработка, ние сме отворени према сите засегнати страни, поготово со невладините организации кои што фактички го представуваат граѓанскиот сектор. Отворени сме за соработка, за било какви мислења кои што би ги прифатиле од нив и слично. Значи, правото да се протестира нормално треба да се почитува.